Среќен неделен ден ви посакува екипата на Визелка која неуморно патува низ нашата убава Македонија.
Ованидал, Венусимево преспанската котлина, кај убавото Приспанско езеро, на тромеѓето меѓу Македонија, Грција и Албанија. Преспанскиот регион е бисер на македонската културна и административна историја, со својата значајна геостратешка положба. Уште од римско време, кога тука поминувал староримскиот пат Вија Игнација, до денес, Преспа е значајна крстосница, но и ризница на природни и културни богатства. Нашата волшебна Преспа, еден од најубавите македонски бисери, распослана околу кристално чистото езеро, накитена со древни села, цркви и манастири, со векови тивко си ја гради, си ја ткае својата богата историја. Некогаш таму цар Самуил си ја направил својата прва престолнина. Преспа е полна со антика, мистика и природни убавини. Ние денеска ќе се дружиме со преспанци. Ќе ни раскажат интересни згоди и несгоди од Преспа, а секако ќе запееме некоја стара преспанска. Вие, драги наши, сте на вистинската фреквенција. Ова е везилка на Алфа Телевизија. Доколку сте посетител во преспанскиот регион, како најдобро ќе ја запознаете Преспа, доколку ја пробате традиционалната кујна, а вкусот што ќе го почувствувате, ќе ве врзе за неа за цел живот. И токму затоа, Преспа има важната точка на туристичката мапа во Македонија. Туѓите кујни си направиле некое свое влијание со текот на времето, меѓутоа жителите на Преспа си ги обнародиле рецептите и од колено на колено си ги пренесуваат. Да кажеме дека едно од најпознатите специјалитети во Преспа се токму специјалитетите од краб, циронки, ѓомлезе, питулици, а да не зборуваме за специјалитетите од јаболка, кои што се во светот најубави. Затоа и ова нека ви биде една причина повеќе да ја посетите Преспа. И да започнеме со Оро. А членовите на културно-уметничкото друштво Таше Милошевски со својот лесен чекор ќе везат убав македонски фолклор денес во нашата везилка. Thank you.
југозападниот дел од нашата земја на тромеѓето меѓу Македонија, Албанија и Грција, се простира Преспанската котлина, област која изобилува со многубројни природни убавини и редкости кои ја прават Преспа една од најатрактивните туристички дестинации кои ги имаме. Во Преспанската котлина се сместени двете езера, Мала Преспа и Голема Преспа, кои се меѓу најстарите езера во Европа, со голем број на ендемски видови, како единствената колонија на големиот бел пеликан во Европската Унија. На нејзина територија се распространети и двата национални паркови, Галичица и Пелистер. Големото Преспанско езеро има површина од 284 км квадратни со надморска височина од 853 метри и најголема длабочина од 54 метри. Спаѓа меѓу најчистите езера во светот. Од површината на езерото 65% и припаѓаат на Република Македонија, 18% на Република Албанија и 17% на Република Грција. Карактеристично за езерото е тоа што ја губи својата вода поради варовничкиот карактер на планината Галичица, а истекува во Охридското езеро кај Свети Наум и кај Билјанини извори. Преспанското езеро добива вода од природните извори и од неколкуте реки што се влеваат во него. Во големото Преспанско езеро се наоѓа островот Голем град, кој е долг 750 метри, а широк 450 метри. Островот представува природна редкост и е резерват од ретки билки и различен растителен и животински свет. Познат е под името Змиски остров, затоа што изобилува со водени змии белоушки, но и со отровниот поскок. На островот постоеле 7 цркви, од кои сочувана е само црквата Свети Петар. Островот е археолошки локалитет со остатоци од живеалишта, цркви и некрополи од римската епоха и средновековието. Преспа е котлина обкружена со високи планини, нејзината надморска висина е 880 метра. Присуството на високи планини, надморската висина и големите базени на Преспанското големо и мало езеро создаваат специфична клима и биодиверзитет. Климата е умерено континентална со примеси на медитеранско влијание. Преспанското езеро го делат три држави, од кои што 65% е на македонскиот дел, а 18% албанскиот дел и 17% е грчкиот дел. Туризмот некогаш беше едно од носечките гранки, во последно време се развива, меѓутоа имаше страшен пад пред 20 години, бидејќи двата главни туристички центри, кои што ја носеа на источната и западната обала, отидоа во стечај. Меѓутоа, во последно време, благодарение на приватни иницијативи и со поддршка на локална и централна власт и проекти, почнува да заживува и туризмот. Знаете дека во Преспа е според Forbes втората патека во светот по вредност за туристички патувања, тоа патеката која ги поврзува Преспанското и Охридското езеро. Преспа е зародиш на селскиот туризам благодарение на Брајчино, по поново време Љубојно и Долно Дупени. Преспа се одликува со долготрајно сончево зрачење, со над 100 сончеви денови во текот на годината. Поволната клима, бистрото езеро, убавите песочни плажи, еколошки чистата средина, планините со бујна вегетација, богатото културно-историско наследство се само дел од причините за да ја посетите Преспа. Сместувачките капацитети, хотелите, приватните апартмани, рестораните и другите угостителски објекти се секогаш расположени да ги пречекаат гостите. Со Живе Мешуревски денес ќе пееме во Везилка, но и ќе поразговараме, и тоа не само за музичките активности Живе, туку и за убавините на Преспанскиот крај. Бидејќи ти како роден ресенчанец и сите останати, сте имале можност да одраснете покрај убавото Преспанско езеро. Така е, пред се добар ден и благодарам за најавата. Па убави моменти можам да кажам дека дружење со другари покрај плажа, покрај езеро, беренки, седенки. Со гитара, со хармоника, со убава песна. Така. А освен таа дружба со твојата генерација, со твоите пријатели, знам дека имаш и многу роднини низ преспанските села.
Па така, мојата баба потекнува од Цар Едвор, мојата мајка потекнува од Дрмен. Така да. Ги поздравуваме сите што сите таму што денес ја гледат оваа визилка посветена на Преспа. Живе, да ни кажеш нешто и за твоите музички активности? Па последно најново што имав на Прилеп фест настапив со нова песна. Треба и видео спот сега да работиме, тоа е најново од музичка страна. Така, сега летниот период и во Преспа има многу случувања, настани. Па така е, веселби, свадби, крштевки цело време напорно се работи. Епа нека Ирли, нека е весел. Така е. И нека Ирли и песната што денес ке ни ја отпееш, така што ќе чуеме жива. Моја кралица Јордан Мите. Одлично, повели. Благодарам.
Македонскиот регион не е познат само по раскушните природни убавини, по древните цркви и манастири, туку и по преспанското јаболко. А општина Ресен во чии рамки спаѓа Преспа, не само што беа одлични домаќини при нашата посета во Преспа, туку се и добри гости кои не заборавија на сите да ни подарат од символот преспанско јаболко. Им благодариме за соработката и за подарокот, а за културниот живот и активностите на овој план во продолжение ќе поразговараме со Науме Јошевски, представник од општината. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Ви благодариме на поканата, општина Ресен, што не поканивте да бидеме гости во оваа прекрасна емисија и да ги представиме убавините на Преспа. Не случајно го спомнав преспанското јаболко, кога сме кај културните настани, затоа што еден од најпопуларните настани што се одржуваат во тој дел од нашава земја е токму преспанскиот јаболковер. Така, преспанскиот јаболковер, тој се одржува рана есен, негде 27 септември, за празникот Крстовден, тогаш започнува фестивалот. Пред тоа, нели имаме летово, ни следат други настани, фестивали. Актерот на Европа е доста позната манифестација која ќе се одржи отприлика негде во средината на јули. Па да ги повикаме луѓето да бидат гости и да ги посетат и да видат овие манифестација, да. Трае неколку дена. Така, точно, точно. Велат дека Преспа во последниве години, па дури и деценије, помалку запоставена и подзаборавена, иако Преспа секогаш си го има својот безвременски сјај. Кажите нешто за туристичките можности што ги има овој крај кој допрва треба да се искористат максимално. Преспа е туристички крај. Имаме, значи, езерото го имаме два национални парка, Галичица и Пелистер. Покрај езерски имаме и планински туризам. Да се надоврзиме на тоа, моментално имаме проект кој се изведува, се вика Светите води. Тоа е патека која ги поврзува сите манастири од манастирот Петар и Павле на Преспанскиот крст, па се до манастирот Пресвета Богородица во Сливница. Тоа ќе биде пешачка патека кој ги поврзува сите манастири по планината и ќе биде туристичка атракција. Преспа има преубави села. Така. Древни манастири и цркви. Мислам дека има услови за селски туризам кој треба само да се афирмира. Апсолутно, апсолутно да, има услови туристи за селски туризам. Западна Европа на пример тоа многу го ценат тој вид на туризам. Так, так. И само треба некој да го понуди да се афирмира тоа. Точно, има понуди за селски туризам, има добри ресторани во тој крај. Има и настани, има за Илинденбаш во село Брајчино, има настан што се одржува традиционално секоја година и доста од иселеници доаѓаат и го посетуваат токму овој настан. Знаеме, актуелно е последниве години дека водата опаѓа во Преспанското езеро, тоа е природен феномен и не може да се запре. Меѓутоа, има ли можности да се искористи водата околна, да се направи сличен проект на Дојранското езеро во иднина? Па, мислам дека да, зошто да не. Треба сите заедно да се потрудиме. Со заеднички сили. Сили да реализираме. Со помош од повеќе страни. Да вратиме сјајот на Преспанското езеро. Не дека го нема. Преспанското езеро секогаш полно со сјај. Да. Точно меѓутоа да се надеваме дека работите ги тргнат на подобро. И ние се надеваме. И ви пожелуваме тоа да се случи. Така, Науме, особено летниот период е период кога Преспа е посетена и тогаш очекувате најголем број на луѓе кои што тука ќе дојдат на летување, на одмор или може би ќе транзитираат. Што ќе се случува ова лето во Преспа? Ке има ли интересни настани? Па, ова лето има, да. Има доста културно-уметнички настани, нели? Го спомнавме актерот на Европа, па во раната есен е Јаболковерот. Измеѓу тие двата и сега во текот на летото има доста настани музички. Подготвени ли се и плажите? Плажите се апсолутно подготвени. За пречек на гости. Се враќаат. Да, се враќаат и селениците. Плажите се подготвени. Останува само луѓето да ја посетат убавината и да ја видат нашата навистина прекрасна Преспа. Е, ние имавме можност пред некој ден да уживаме во тие многубројни убавини, а летото е пред нас, па нека побрзаат сите кои Точно. Што одамна не биле да бидат гости во прекрасната Преспа и да доживеат дел од тие убавини кои што денес ги спомнуваме, а многу може би нема да стигнеме да ги спомнеме, но нека останат да бидат откриени. Имате време, летото е пред вас. Так. Ви благодариме, Науме, за разговор. Благодарам вас. Немој да ме прашуваш, каде ми се парите, ако и ти не знаеш, прашај ми свирачите.
ajde nešto para, uše pijano zabaj me, žena mi silima gaj me, Bože poviče kamara, da si najde nešto para. Nemoj da me prašuvaš, kada mi se palite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirači me. Драги мои, денеска екипата на Везелка ќе ве прошета во општина Ресен, поточно се наоѓаме во селото Јанковец. Жителите во ова село претежно се занимаваат со земјоделие, имаат свои собствени фарми, имаат насади и секако одгледуваат тутун, ченка, пченица и многу други нешта. Поточно сум во етно ресторанот Манастир кај Анита. Анита, здраво, добре, живо. Здраво. Како сте? Добро, фала ти, како си? Добре, добро. Многу ми е мило што после толку години повторно дојдов кај вас. На прошетката низ Јанковец одлично можете да уживате и да се препуштите на ова природа во околијата во етно ресторанот Манастир. Анита, ти ке ни кажеш од кога постои овој ресторан? Па вака сега, овој ресторан е започнат со изградба 81 година, а со работа е започнат 82 година. Оу, 40 години. Да. Самата бројка кажува многу. Квалитетот. Услугата и сето тоа што вие го правите, едноставно делата зборуваат за вас. Анита, а како дојдовте до идеја, верувам дека ова е семеен бизнес, така? Да. Идејата беше на мој дедо, на татко ми татко. Значи, сака една страна така да отворам ресторан. Па му се бенди со местото, тука имаме близко манастир, Света Богородица. И така започна. Дедо ми беше и иницијаторот, татко ми исто така беше мераклија за гостител. Така, јас го запознав и татко да, и мајка ти, така пред 10 години, мислам, точно да. Така. И сега, така продолжихме да работиме, семеен бизнис. Во секое каче во вашиот ресторан се забележува традицијата, си ја негувате. Значи имате многу предмети кои што зборуваат за историјата на овој крај. И внимавате многу добро на изгледот, затоа што секоја година забележувам дека ви имате многу промени во ресторанот, а сепак духот на традицијата е задржан. Па духот мислам дека е од самите нас задржан, од самите газди. Јас гледам претежно, значи, гостите кои ќе дојдат да се добро услужени, на прво место, значи, да се осеќаат ко дома. Така. Значи, тому го возможува. Затоа што ако одиш во некој објект, ако не си слободен, ако не се осеќаш ко дома, значи ништо не си направил. Значи јас најпрво се трудам околу тој дел. После на второ место е храната. Храната, значи
колку што можам и многу е битно храната со љубов да ја готвите. Ако не ја готвите храната со љубов, ништо не сте направили. Анита, забележав тука еден многу убав камин, вака како се смее каминот, нели? Што мевце се заврта овде? Мевце, да, од прасина, од јагнина, печиме доста, така, да. Така, тука пред гостите си печете. Пред гостите, да. Или ние, или ако сакат пожелба на гостите, сами може да си спремат. Ете, тоа е тоа. Чувство што сакаме, значи да ги прилагодиме гостите ко дома да се сеќа. Како дома. Сепак и во оваа средина ви успеавте да направите едно какче за семејни средби, за службени средби и така натаму, и сите да ужива дури од најмладите до најстарите. А за вкусната храна веќе и не се сомневам. Многу убави работи јадев кај вас, но ке ве чекам да ни дојдете на Везелка во Алфа телевизија, каде што таму ке може сите гледачи да видат што се вкусно може да се проба кај вас. Ова, значи, никогаш нема да го заборавам. Истиот вкус, специјалитетот наш. Истиот, да, значи, истиот пред 10 години. Прекрасно. А зеленчукот и сето тоа си сами си произведувате? Па, горе долу 80%, да. Да. 80%. Затоа е се тоа е наш лепче, наш специјалитет. Е, сега, колку ши имаме време, толку се трудиме. Ајде, да се наздравиме, да. Ние за нашата средба, да сме здрави и живи. Амин. И се гледаме во студиото на Алфа телевизија. Со твоите познати, највкусни специјалитети, Анича. Благодарам. На здравје. На здравје. Охо, Далија, видовте ова убавина. Што туку ве запознавме со етно ресторанот Манастир, каде се наоѓа во селото Јанковец, во преубавата природа и непосредна близина на Манастирот Света Богородица. Добре ни дојде, Анита, сега и ти кај нас на гости. Значи, многу ми остави голем впечаток посетата кај вас. Благодарам. Затоа што селото така е убаво, кротко некако, сите на куп, сите заедно, и кој не би посакал да помине еден преубав ден кај вас во етно ресторанот Манастир. Точно така. Ние се чувствувавме екипата баш како дома. Па тоа е и најважно за. Сигурно ти ни беше ресторан, прекрасна, да? Доматинка. Си направивме муабет околу специјалитетите токму од вашиот крај. И ти како ми велиш, дека се е специјалитет, Адријана. Па, леп да пробаше специјалитет кај нас, така? Кога ќе дојдат гостите, вика, че овие специјалитет на куќата. Да. Специјалитет на куќата ни е све. Се! Значи све. Дојдете, пробајте, па ќе видите. Ете така. Ти ни донесе дел од вашите специјалитети на куќата, воедно што си преспански, нели, карактеристични за овој крај. Ајде малку да си направиме муабет како поминува еден прекрасен ден кај вас во ресторанот. Кога ќе дојдат гостите, што прво им понудувате, значи за мезенце, за салатка. Ајде прво тој момент да почнеме. Вака се, значи кога ќе дојдат гостите прво? Значи прво, првиот момент му давам да се осеќаат како дома. Така? Тоа ми е најважно. Па така, со шала, со смеење. Ајде, добро дојдовте, повелете. Сите одма, сте такви, значи, од тој крај, так. Да. И одма се чувствуват. Значи непозна да е, и позна да бил, одма. Со гушка и не со грабе, не значи. Ајде, со грабе не. И одма, ајде поедно ракивче да направиме. Тоа ми се бендисуи нас, така ни направи. И мора, да. Ајде, Адријана, поедно ракивче да направиме. Тоа значи за мерак беше, супер. И си почнувате со вашите традиционални салатки, така? Салатки и макалца. Ти ни го донесе вашето. Мојот. Нашиот специјалитет. И тој е твој специјалитет, так. Е, сега мораш да ни кажеш како го правиш овој специјалитет. И да ви кажам, не може да го направите. Не? О, ти така мислиш? Леле, ме збуни, па, сега, гледај што ми кажа. А? Е, па треба да дојдете, да почнеме процедурата заедно да го правиме, па така. А, така. Затоа што секој специјалитет, никој не може газдата да го спреми. Е, так. Така. Значи, што има внатре? Во него што има? Значи, во него има лукче. Павлака. Ај малку да си топнете, да си пробате. Шо викате, а? Може, може, гладни сте. Але, ле, колку е убаво. Има лукче, многу лукче има, нели? Пас.
Ај макнете се. Леле. Ова да ви кажам еден леп малку вие со гаранција. Значи кога ќе одите кај Анита, прво што ќе побарате ова да го побарате. Пиперчињата испечени, нели? Да, да, да. Ако продолжам Анита да го јадам ова и да си макам, ќе заборам и да те прашам и ќе се сториме што не треба. Да. Така? Баш така. Понатаму пиперчињата традиционални, да. Со лукче и со Макдоналдс. Со Макдоналдс, да. Така. Познатото манастирско сирење, кое што може да го добиете свежо, вака на парченца, а исто како го правиш... Исто може да со пипер буковска и со загреано масло се прави тоа. Значи се соединува смесата и му се клава загреано масло. Со многу, со многу повеќе. Или... Не, само не, се пржи тоа. Само го зачинува со пипер буковска повеќе и му клава загреано масло. Браво, браво. Патлиџанчиња си, тоа е стандард, така, да, тоа е. Имате вие ваша бавчичка. Да, да, да. Ни го донесовте убавото младото лукче, да. Младото кромиче, убавите тиквички. Се пржа така? На... Да, се пржа, со јајца, со брашненце. Со брашненце, да. Е, сега, дојдовме и до циронките. Драги мој, се знае каде ќе ги пробате најубавите циронки и тоа што е специфика за Преспа, ако не во убавите ресторани во Преспанскиот регион. Ова е нешто фантазија. Како се прават циронките? Циронките, значи, прво се подпекуваат на плотна. А се сушат, ги нижете, прво се суша, да. Известен период. Се подпекуваат на плотна, потоа се стават во врела вода. Па малку му треба да се обмари. Да, за домекнат. Колку добро мезенце за ракичка, па за винце, па за пивце. Да. Убавина, убавина, че ова е вашиот традиционален начин, па со киселинка малку, да, со лукче. Со лукче, во масло се подпржуваат и се додава пипер, зачин, макдонос. И после јасно вие што следува. И после јасно е нормално, да. Нема крај, нема малку крај. Малку посоленки, појке пијачка и тоа е тоа. А, тоа е така. Но не можеме да се заминеме од Преспа и од целото Јанковец, ако не пробате полнет краб. Но ова не е обичен полнет краб. Овде ка има 300 салтанати во приготвувањето. Молим те да ни кажеш како го правиш овој преубав краб. Колку време се пече, колку е голем. Се зависно од големината, значи печењето така? Е. И свеж, сабајле. И свеж. Значи секој ден ви стигнува свеж краб. Свеж, да. Во секој момент да имаме. Колку килограми овој краб? Овој е околу 5 кила. Околу 5 кила, леле, полн со месо. Леле, вкусно. Што има внатре? Со што е полнет? Внатре лукче и лимон моментално. А, и така. И печен во фурна. Значи, да, во фурна печен. Колку време треба има да се? Има повеќе начини за спремање, значи може да е полнет, да? Со кромит, пченка, варива. Пченка? Да. Кромит и ама пченка. Ама претежно муштерите кога да доаѓат, овој начин сакат, на спремање. Вака, за едно семе со тамани едно, да, друштво, да. Еден полнет краб, печен, па колку е вкусен. А каков интересен вкус има. Е, па тоа е додарбата. И лукчето си го направила. И многу е битно со љубов да се спрема. Ама вие опасни сте приспанчани. Значи со љубов, ако не го спремеш, джаве. На се ставате љубов, значи на се. Любов, а после, те така, целите сте љубовни, да, да ви кажам. Баш сте љубовни, да. И тука имаме во тавата и компирчиња, но има и домачиња, така? Малку за декорацијата. Така, така, и многу се вкусни. Значи, рипчето е прекрасно, прекрасно. Но ти ни донесе и баклава. Како што кажав ми на почетокот дека туѓите кујни малку замешале прсти, нели? Вие сте си ги прифатиле тие рецепти, еден од попознатите е токму оваа баклава, така? Да. Леле бре, Аниче, реков ќе бидам на диета, ама морам да ја пробам. Значи морам да ја пробам. Ајде стави ми во оваа чинија. Ау, полна е со ореви. Како филма? Со орев. Со што се прави? Со ореви? Со сучени губи се. Со сучени губи? Со сучени губи, да. Ете, гледате, и баклавата им е посебна. Нема готово. Нема кај Преспанчанки, не, не. Значи нема ништо готово. Се се прави дома. Да го заокружиме, денов работава.
леле, колку е вкусна, колку е убава. И ни донеси исто така черешни. Има таму во твој двор. Сега ние немаме јабулки, моравме черешни. Черешни, черешни, да. Погледнете какви убави черешни имат. Замерам. Аниче, воедно ги покануваме сите наши гледачи да дојдат во вашиот етно ресторан Манастир. Да уживат исто како и ние што си уживахме, да си поминат еден прекрасен ден, да дишат свеж воздух, да јадат домашна храна, се природно, се вкусно, се преубаво. Право во Преспа, во село Јанковец. На здравје, Анита, за тебе и ви посакувам многу среќа во работата. И многу, многу, многу успех. На здравје! На здравје! Преспанска везилка не бива без легендарниот преспанец од Јанковец, Петар Нечовски. Петце, добре ни дојде. Добре ве најдов. Поздрав до сите пријатели, слушатели, гледачи на оваа убава везилка, која се везит, се везит, се гледат, се пеит, се играт и се презентира убаво јадење, се уживат. Петце, ти си цел живот, речи си, во Охрид, но сите знаеме дека си преспанец, а и ти, верувам, се гордееш со твоето потекло. Точно така. Јас сум роден во Јанковец, како што зборува пред малце за ресторанот Манастир. Да. Таму сум подел многу често. Ресен сум исто пораснат таму, мајка ми е ресенчанка, татко ми е Јанковец. И се уште не ги прекинуваш врските? Не ги прекинувам врските, целата моја роднина е во Преспа. Јанковец и Ресен. Значи, се стретнале меѓу Ресен и Јанковец, мајка ми, татко ми. Значи, потеклато преспанско, иначе Преспа е стварно мелем, шо велиме ние... Мелем за душа. Мелем за душа, мелем на Македонија, имаме Горна Преспа, имаме Долна Преспа, имаме Преспанско езеро, имаме Галичица, имаме над Брајчино таму, знаеш, убава Пелистер планина, тоа е спектакуларно. Бисерот на Македонија. Бисерот на Македонија, точно. Ајде сега малку за музиката. Малкумина знае дека ти почна со забавна музика, па после... Да. Славата и популярноста е стекна со народната песна. Па така, многу одамна дебитирав на Скопски фестивал, во тоа време фестивал Скопски забавен беше со танцов, со ревизски оркестар, многу популарен. Потоа дојдовме и на избор на песма на Евровизија во Београд, во времето на бивша Југославија. Убави времиња. Убави времиња и после тоа со почнувањето на Валандово. Валандово почна неколку години и после неколку години со вашиот покоен татко направивме неколку убави песми, учествувавме на фолк фест Валандово. Имаш стимано безброј песни, ја негуваш и старата. И старата е негова македонска песна. Повеќе сум со ново компонирање. И сега нашите гледачи со нетрпение очекуваат што ќе слушнат. Денеска ќе испееме нешто што велиме градско, староградско и малце нешто патриотско, така ќе биде интересна една комбинација, да. Па повели, Петре. Благодарам. Yeah.
Е, сега е време да проговориме малку и за богатата култура и традиција во Преспа, а најдобар соговорник за тоа ни е нашиот денешен гостин Љупчо Крстевски, да проговориме малку и за актуелностите, за обичаите, традицијата, за мелосот преспански. Најпрво добро дојдовте. Благодарам на поканата. Па ние денеска во вашето студио ви донесовме дел од културата, нашиот бренд културно-уметничкото друштво Таше Милошевски, кој постои повеќе од 77 години, е препознат и знак на Преспа. Покрај со фолклорот што имавте прилика да го видите, тие се негувачи на традицијата на нашите познати староградски оркестри, меѓу кои најпозната е групата Ресенчани, која ги испее легендарните песни кои денеска се пеат и дел денеска ќе ги слушнавме. Го гледаме и го слушаме богатиот преспански мелос. Значи, покрај мелосот, традицијата, интересна е преспанската староградска архитектура. Таа е во вид на неокласицизам. Знаете, Преспа дала многу лекари, трговци, државници, генерали и сите тие сакале покрај своето богатство и мок на дејностите каде работеле, сакале да го истакнат преку своите градби. Преку карактеристични неокласицистички градби кои се во Ресен со столбови тераси. Меѓутоа, за жал, дел од нив ги нагризува забот на времето и не представува целина, така да треба да се работи за да се понудат како туристичка атракција. Покрај тоа, традицијата би го истакнал, главните гранки ни се ганчарството од некогаш, оштарството, кој што и сега се е преку јаболкопроизводството, и многу малку се знае за традиционалниот преспански риболов, како што Дориан има мандри, Охрид има даљани, Преспа има свои традиционални рибарски алатки и помагала традиционален риболов. Тоа е со помош на или со систем на лавиринти, направени од плетени гранки, кои се викаат намети, коци, или со систем на потопени гранки, како стогови во семе во водата, кај што рибата се склонува и рибарите на многу интересен начин ја ловат и во свежа состојба ја носеле на пазарите на Корча и во Битола. Оно што е посебно атрактивно во преспанскиот крај, јас сум имал можност да видам, се атрактивните градби во селата, традиционална куќа. Значи, тоа е најкарактеристично во селата Брајчино и Любојно, изградени се од камен во стар македонски традиционален стил. Знаете, тие села биле некогаш многу живи. Любојно броело повеќе од 1900 жители. Значи, таму бил и административен центар. И таму исто имало интелигенција и богати луѓе кои што на тој начин го изразувале своето богатство и сакали да го развијат својот крај. За разлика од градот, каде што имало и европски влијанија, тука се задржала таа традиционална архитектура. Секое место во нашава земја има и по некоја интересна легенда поврзана со самото место. Да ни раскажете нешто и за Преспа. Значи, нашиот преубав крај со езера, острови, разгранет брег, творби, граѓевини од човечката рака ги побудувала населението, местноста да создава своји митови и легенди, меѓу кои најпознати се ево името Преспа. Доаѓа многу градови, например, Охрид и Дојран го носат по некој географски поим. Ресен, Преспа е неодреден поим, значи од глаголот преспала, Преспа. Тоа била некоја керка на некој пребогат трговец, која што прерано починала и на вечерта, кога ја поставиле во црквата, бидејќи ја дарувале со преубави дарови, гердани, краци локални сакале да ја украдат, меѓутоа не можеле да ја извадат и сакале да ја отсечат или раката за прстот, или главата за герданот. Во тој момент таа се разбудила и ги замолила да не ја убија, дека ево ќе се повлече, нема да ги каже, нека ја продадат било каде во робство, само да не ја убијат. И тие рекле, добро, таа не беше мртва, таа преспала, и ја продале за робија и оттогаш една од легендите Преспа. Инаку, надалеку позната е легендата и историската вистина за Косара, керката на цар Самоил, која што залюбила во Јован Владислав. Цар Самоил имал царство од
после Солун до Задар, најголемата империја во тоа време во Европа, и меѓу кои го покорил црногорскиот владател на Дукља, Јован Владислав, и го донесел во Преспа. Во затворот се заљубила ќерката на Самоир Косале, која го замолила и царот одобрил да се женат. Има уште многу легенди и митос за Преспа. Приказни. Инако, преспанци се познати како духовит народ, што би рекле старите чешит луѓе. Има доста анекдоти. Па, видете, јас овие анекдоти ги собрав од Ресенската чаршија. Некои се, за жал, повеќето се починати, кои што често дискутирале зошто Преспа е вака запоставена, зошто е разделена. Со неправда предстои нешто години, еден ист народ, еден иста територија, разделена меѓу три држави. И тие нашле преку хуморот да го истакнат и да го искажат. Да го искажат, тоа е да го овој хендикеп да го претворат во предност. Да. Една од тие работи е вулгарните имиња на ресенските топоними, тие сакаат да ги претворат во бренд. Да. И на пример тие викаат, ние ќе направиме тура еротска за млади брачни парови во Преспа. И викаат, ќе почне турата во Љубојно, таму се роди љубовта, затоа е Љубојно. После тоа младите брачни парови кои го посетиле, би го посетиле Ресен и Преспа, би отишле во Наколец. Да. Таму покрај наколни живеалишта може да водат љубов на интересен начин. Да. Тука ви е во најскоро близина селото Долно Дупени, кое покрај историски факти за Самуеловите војници може да се искористи за туристички цели за друга намена. За атракција, да. После турата продолжува во ремек делото на фреско живописот во светската литература, тоа е во Курбиново. Меѓутоа овие шерецици велат, тоа има и друго значење, би ново, значи ќе се направи нов. Значи тоа е Курбиново. Понатака селото Подмочани, вика младиот парк, Подмочани е многу интересна дестинација со преубав крст, најголемиот етномузеј во Македонија приватен. Меѓутоа Подмочани самото име вели глаголот Подмочани, подмочно во смисла да се од радост. Значи ти вика продолжува турата Подмочани, па после имаме турата во Горно Дупени, таа ќе го нудиме викат за француски парови, па продолжува во Прељубле, каде што може да има прељуба, и на крајот завршува во Стење. Таму асоцира на глаголот стенкање. Интересна туристичка. И уникатна туристичка. Ведрина на ова, бидејќи Преспа е запоставена, заборавена, инаку јас сакам да кажам, во Преспа има неколку топ дестинации. Денеска го донесовме Spirit of Преспа. Тоа е ремек дело за агротуризмот во Македонија. Таа е наследничка на некогашното селски туризам кој почна во Брајчино. После имате куќата на цвеќето, тоа е на фантастична дестинација во селото во близи на Сирхан, во селото Волкодери. Имате уште неколку дестинации кои што многу разгранети инфоцентри современо опремени за еко агротуризам, меѓутоа тие сите не се здружени, нема дестинација на. Значи, како не случајно Преспа е прогласена за една од седумте најатрактивни туристички дестинации во светот од страна на некоја европска туристичка организација. Сето ова укажува дека Преспа има огромен туристички потенцијал, но за жал не искористен. Се уште, што не значи дека нема да се искористи. Да. Еве да ги поканиме сите наши гледачи да ја посетат Преспа. Да, како и да е, ние слушнавме за легендите на Преспа, малку се насмеавме благодарение на духовитоста на мештаните од тој крај и сега е време да си продолжиме со музика. Вам ви благодариме за разговорот и за сите интересни информации што ни ги кажав. Yeah.
Сташко Карамфиловски е еден од представниците на младата генерација на нашата фолк сцена, кој што последниве години е се почесто експониран и се повеќе ангажиран. А како роден ресенчанец, нормално дека требаше да се појави Сташко и токму во денешнава визилка посветена на Преспа. Што значи за тебе Преспа и како ти ја доживуваш? Најпрво да ви се заблагодарам што денеска сме ваши гости, да ги поздравам сите преспанци на секаде ни светот каде што се и сите гледачи на ова прекрасна емисија. Навистина да се биде преспанец е голема гордост. Јас секогаш ќе одам од таа теза и навистина така е да се каже тоа. Бидејќи Преспа е едно од најубавите места во нашата држава, не дека сме ние преспани, но меѓутоа како што кажа и претходно, имаме и езера, имаме и планини и се оно што е најубаво да се види за рај на душата. Така е, тука ни е блиску, на дофат, само треба да појдеме и да уживаме во тие убавини со кои што сите вие што сте од Преспанскиот регион се гордеете. А имаш причина зашто да бидеш горд и кога е во прашање твојата музичка кариера, која некако си зазема убав тек и оди во нагорна линија? Па така е, навистина, фала му на Бога пред се. Сега за сега е добро, се надеваме дека ќе биде уште по-добро. Во последно време заедно со соработка да ги поздравиме мојот бенд, Астра бенд од Ресен. И да им се заблагодариме што се музичка поддршка на сите гости денес во визилка. И она што ете веќе сега одиме за напред, има уште една убава вест што заедно со нив спремаме уште нешто ново што ќе биде навистина, се надевам дека ќе му се допадне на сите гледачи. Така, ни одам на те видовме и на сцената на Фолкфест Фаландово, каде што исто така. Еше убава песна. Благодарам. Ете, за прв пат се појавив на Фолкфест Фаландово, што за мене беше еден навистина добар почеток да се учествува на таков фестивал, бидејќи сакав и самиот да се осетам колку можам и како можам да испеам и во живо и така натаму. И за мене навистина тоа голем напредок. А ете, после настапот на Фолкфест Фаландово, те имаме тука и во нашата визилка, па со што ќе да слушнам денес гледачите? Ви благодарам уште еднаш. Денес, ете, една испеав една ресенска песна, стара ресенска песна од нашите распеани ресенчани. А сега ќе испеам Фати се боје на ора. Повели. Благодарам. Sad boje sa
Зато денеска ме донесе во Претор, едно од најубавите туристички места во Македонија. Сите порти и врати во Претор се отворени за добронамерници, за туристи, за случајни минувачи и за сите гости. А за Претор се вели дека е границата помеѓу Горна и Долна Преспа. Денеска причината за кој што сум овде е токму клуб-ресторанот Sunset. Пипи, здраво душо, како си? Добро дојдов, Диана. Добро те најдов. Значи, колку убав ресторан имате? Кога постои ресторанот Sunset? Ти заедно работиш со твојот сопруг Зоран, така? Да, така. Колку години постои Sunset? Sunset веќе сега за некој ден 7 години ќе слави. 7 години, да. Нека ви е честито. А колку години сте во угостителскиот бизнес? Во угостителскиот бизнес сме повеќе од 20 години. Како така... почнавте? Тој е значи, угостител по професија. Ага. И јас покрај него, значи работевме сезонски со години, мислам сите тие 5-16 години, ага. И решивме да отвориме нешто што ќе работи цела година. Пипи, како го крстите ресторан? Мора да е овде зајди сонцето најубаво. Оти вие сте на езеро. Да, ова е Галичица, јас ага. Седев овде надвор и така смислувајќи име, спонтано дојде, бев сама и погледнав случајно натака видов тоа прекрасно за Дисонце позади Галичица и му рече на Зоран за Дисонце ќе се вика. Вика. И Зоран како добар сопруг нормално треба да каже да драга и так, така кажа така. Не сме пуњаку. Сигурно тој е угостител, ви одлично функционирате двајцата, родители на прекрасни деца. А ти, всушност, не си по професија готвач, но ги имаш сите видови дипломи животни, затоа што 20 години работеш во кујна. Многу значи вашиот ресторан за Претор, затоа што јас кога ќе дојдам со моето семејство или со пријателите, верувам и знам дека ќе ве одберам вас. Затоа што кога се враќавме од Пустец, дојдовме овде кај вас, сосем случајно и тоа што го вкусивме, е незаборавно. А дали сметаш дека нешто не достига во Претор? Мислам дека не достига сместувачки капацитет. Тоа така? Мора да подитно да се преземе. Многу луѓе сакаат значи, да престојуваат или да ги вратат спомените од детството, пошто било летовалиште во кога децата доаѓале како малецки тука во Претор. Од училиште, знаете, така. На настава во природа. Јас го паметам така, тоа време така. Кога едва и чекавме да дојде време. Не сака да се евоцираат такви спомени. Има нешто приватен смештај, значи, задоволителни се, меѓутоа е малко. Така, и ета, ги повикувам сите заинтересирани луѓе. Местото е прекрасно, значи, недопрена природа, тоа е нешто најубаво нешто може да биде. Да, си, да инвестира, значи, кој што може, мислам, некак има слух и државата така. И... Браво. Браво. Толку едно смирувачко место, енергетско место и вода имаме, зајче го имаме прекрасното Преспанско езеро, ја имаме оваа природа тука, имаме овие убави ресторани и едноставно вреди да се дојде во Sunset затоа што ќе се ужива во се ова од рацете на Пепи и персоналот во кујната. Ова е твојата рибја чорба, така? Точно. Е, ова е нешто, значи врв на сите задоволства. Покрај езеро да ја вкусите рибја чорба. Точно. Леле, прекрасно. А и колку бави специјалитети си ни направила. Пепи, ти благодарам многу. Е, значи, ептен си добра домакинка. Те поканувам да ни дојдеш во студиото, да ни бидеш гостинка за Везелка, за Обштината Ресен, каде што ќе можеме малку повеќе да разговараме за твоето искуство во кујната и презентација на специјалитетите од ресторанот Sunset, затоа што секој ден гледаш би посакал да дојде нова убавина. Ви благодарам. Задоволството е мое. На здравје!
Токму ова што го видовте е Sunset, ресторанот Sunset или Зајдисонце. Дознавте Пепини, објасни зошто и се вика Зајдисонце, затоа што токму на тоа место е најубавото Зајдисонце на Преспанското езеро. Добре дојде за Пепи, собственичката на Sunset и воедно шеф на кујна и Горан, незиниот помошник, асистент во кујната. Ајде да видиме што можеме вкусно да пробаме во Sunset. Како ви се организирани? Појадокот, ручекот, вечерата, по кој редослед, нели, како оди, кој ќе ви дојде гостинот. За нашите гледачи кои што не биле во Sunset, да им кажеме. Почнуваме со договор, значи што денеска ќе работиме. Значи, индивидуално никогаш го менуваме концептот на менито, зависно од потребите на гостите, значи нивните побарувања. Имаме чорба, значи таа е по, значи жив сведок за рибјата чорба. Значи жив сведок. Така. Значи толку е убава, толку е вкусна. Мора, значи дека сме сите вкусови од преспа ги стави во една чинија. Така, секако, тие чорбата мора да доминира, нели дека живееме покрај езеро. Така. Потоа после 12 часот имаме на менито ни содржи јадење, значи главни јадења, предјадења, салати. По што е предпознатлив Sunset? По кој специјалитет? Еве са, иако сме покрај езеро и доминира рибата точно, најпрепознатливи сме за науштиците на кајмак, значи познати. Е така, нив ги пробав, леле, убавина, кога бев кајнив. Уштипците на кајмаче. Па не знаеш што е поубаво. Така. Да? Понатаму? Крапот ни е доста побарован. Еве, тоа е овој крап, но не ми изгледа стандардно како и другите крапови. Пошто се разликува крапот во Sunset од другите крапови? Ајде сега, ја ќе пробам, а ти... Пржене на котлети, има еден посебен дресинг, кој што доминира лукот натре и Макдоналдсот. И... Прекрасно нешто. Потоа... Значи со сосот од лукче, од Макдоналдс и што све друго нема, значи преубава. Што е ова? Многу интересно. Како што реков, ние сме еден креативен тим и така да некогаш пробуваме некои новитети, тоа е филети од пастрмка кои се панирани во орли сос. Молим те објасни ми што е тоа. Да. Повели Горан. Може да повели. Ајде Горан. Орли сосот е брашно, вода, пиво. И јајца. Значи, рацете ви се позлатат. Ова е толку многу вкусно, преубаво е. Кај вас исто така пробавме ти ни направи специјалитети од врган. Точно. И сос од врган, кој што се што имат во ресторанот. Они се приготвуваат сами. Ништо нема купечко таму. Ништо. Така? Ништо и претежно преферираме тоа да биде, значи, од нашата околина. Врганот е нормално од Преспа. Тоа има сос од врган на овие сега, што вински е ова? Котлети. Така? Свински котлети, ама од оздола се дирка и нешто друго. Компирчиња печени во фурна. Имаме и многу макалци и пинджурчиња. Па денеска сакав јас да ви покажам дека гастрономијата е пообемна и дека нашите преспански јабока може да се применат и во сосчиња. Значи, што зборуваш? Стварно? Секој од овие блендирани сосчиња, значи доминира јаболкото. Тука има пиперка црвена со јаболко. Леле. Имаме домат црн со јаболко, имаме пинџурче со јаболка, имаме домати црвени сушени со јаболка. Леле, ова е чудесија. Ова заслужува аплауз, стварно аплауз за ова убавина. Е, морам да кажам дека првпат во животот пробувам макалца пинџурчиња со јаболко. Е, затоа велам дека сте уникатни. Навистина сте преубави се. Салатката на ваш начин, така? Sunset салата. Да, таа е на наш начин. На ваш начин. Секојдневно вашата креативност е толку голема да постојано имате новитети во Sunset. Но, тука ќе се задржиме на питулиците. Тоа се традиционални, но сигурно и таму нешто додадовте, нели? Секако. Па... Сакам да ја испрезентирам, значи, храната во Преспа не е доволно, мислам, според мене е презентирана, барем во нашата држава. Ние имаме доста добри специјалитети.
Те се традиционално испечени на плод на петулици, на старински начин, со лукче и со оревчиња. Да ви кажам, на вистина имате убава кујна. Прекрасно, прекрасно. Но, ова што е? Горан, да ни објасни што е тоа? Тие се крофни од јаболка. Крофни од јаболка. Јас на почетокот на емисијата ви кажав дека чудеси се прават од тие јаболки, од пинџури и макала до крофни од јаболка. Како ги правите тие во тестото, арендате јаболчиња? Извини, Пепи, да земам. Леле. Јаболчињата се сечени, значи на кришки и се панирани, значи и потоа се пржени. Ова дури може и за диеталци. Точно. Така? Точно. Браво, браво. Значи, не знам од што попрво да пробам. И вас ке ве дочека такво изненадување доколку одите во Сансет. Но тука нешто ме предизвикува. Ова убавина ја гледам, па со некој мармалаче, чоколадна доста пита. Доста барана и продавана и доста е вкусна според мене. Епа сум јадела пита со сирење, со прасо, со спанак. Е, не сум јадела чоколадна пита. Леле, ова колку убаво. Врв, врв. Горан, ти како асистент на Пепи, верувам дека е голема одговорноста во кујната, затоа што имате гости, значи не само од Македонија, туку ви доаѓаат и странци и така натаму. Посебно да се презентира своето, домашното, традиционалната кујна, е голема одговорност. Како успевате да ги задоволите сите вкусови што им се потребни? Па вака, најпрво благодарам и од мене што не поканивте во ова ваша убава емисија. Прво, чест ми е и задоволство што сум дел од екипата на Пепи на Сансет ресторан. Можам да кажам дека, освен прекрасниот амбиент во нашава Преспа, кој што може да го странците да го видат и нашите секако, доминира квалитетот на храната како проеден, добрата услуга и целосниот склоп на амбиентот на така, адаптирање на вкусовите. Затоа што вие сте ресторан каде што традицијата ја спојувате со модерното и правите еден неверојатен спој. А тој вкус, значи, го паметат гостите ваши до животно. Секоја чест. Епа сега, Пепи, да го поздравиме и Зоки, Зоран да го поздравиме. Така ли е? Тоа е секогаш, значи, зад камерите, не сака да биде пред камерите. Оти тука ни е генералот во емисијата, така? Зоки, чао, чао, те поздравуваме многу. Да сте ми здрави и живи, да продолжите со вакви преубави вкусоти. И ќе ви дојдеме повторно на гости во вашиот ресторан. Секако. Поздрав до целата екипа. На здравје. Благој Стојановски Туше, за разлика од неговите колеги со кои што претходно зборував и кои што се родени ресенчани, е роден малку подалеку, Туше по Мелбурн. Ни помалку, ни повеќе. Добар ден. Благодарам за поканата. Навистина тоа е така. Јас сум роден во Мелбурн, Австралија, но Македонија ја сметам за моја мајка. И причини има безброј што е тоа така, меѓу нив е секако и убавата македонска песна. Точно така. Мислам од прилика дека годинава прав некаде околу 30 години на естрадата, така да ќе биде некој мал јубилеј. Честитки за јубилејот, Туша. Благодарам. Што е најзначајно за овие три децени и што сметаш дека е твој најголем успех на музичка сцена? Па добро, се радувам што достигнав до ова ниво, кој што сум моментално тука. Многу цединја, наскоро и ново CD, за едно десетина дена, ќе излезе моето ново CD, многу цединја, многу музика, многу дружби со мои драги колеги, све тоа. И предпоставам дека и за тебе важи како за поголемиот дел од твоите колеги, дека те очекува едно долго работно топло лето. Да, да, да. Нарочито оваа година е некако повеќе работно од последните две. Епа после две години успорено темпо, време е сега така, со полна парија да се работи. Така. Што ќе ни отпееш денес во Везелка, Туше? Што одправте со колегите? Покрај мојата песна Праша ги свирачите, сега уште една убава македонска песна од
покојниот Кенан Тировски, Дано, Дано, Данице, Преспанска убавица. Уф, да се подсетим и на оваа прекрасна песна, Евергрин повели.
Во следниве минути ќе поразговарам со Љупчо Димитриевски од Ресен, кој што е познат по неговите изработки во дрво, резбар, кој што со своите вешти раце му вдахновува на дрвото нов живот и нови форми. Задоволство ми е што сте денес гостин во нашата визилка. И што и мене, полема благодарност и вас, што сум поканет на вашата емисија. Иначе, аз се занимавам веќе 15 години со резба, ма дополнитуват особено иконите. Сум посебно посветен на нив. Како всушност започна вашата љубов со дрвотене? Значи, јас љубовта ја добив, морам да напоменам, во манастирот Светана. Таму ја добив првата љубов за резба, таму, значи, то пред многу години. И од тогаш навака... Така, манастирот е на Пелистер? Така? Манастирот е југозападно од Ресен, во Баба Планина. Значи, падините на Баба Планина. Се наѓа на 1480 надморска висина. И ќе ми било ка посетите сите. Значи, стварно е таму премногу убаво. Вие најпрво си одевте таму? Да, си одев таму како... Чисто на посет и како верник? Па, одев таму како на одмор, одев со многу денови, одев по 10 дена, по недела, зависно како ќе бев на работа. И таму ја добив љубовта за резбање. Кој ве научи на првите начини на, делкање на дрвото и изработка, затоа што тоа се техники кои што треба да се совладат? Јас сум чисто самоук. Никој начин нема научи, лично сам се научив. Од само тоа, ево, ова е една од првите. А тоа може да се види дека толку не е професионален, сепак е добра. Си ја чувате до ден денес до за спомен денес, и веројатно да, е... има многу разлика од да, начинот да, на кој да, што тогаш многу има разлика, ова е поплитка, значи имаме резба и далеку по длабока, по професионална. Ето е веќе Светана, е, каде што ја добиле и вашата да. Инспирација. Најголема инспирација. Вака ќе мора да го свртиме, така. Малку може и да го спуштиме за да не ве сокрие вас, а тука на масава имаме едно чудо алатки. Така, секоја алатка си има своја намена. Да ни објасните малку. Сега. Имаме, значи, глето за целосно длабење, така. За да се добијат формата на светецот. Најпрво се почнет од највисокиот дел. Значи, највисокиот дел на светецот е носот. Па образот, па устната. И така на така, после се слегува надолу и последен дел е, доколку се пред целосно, се нозете. Кажавте дека освен светците како мотив користите, еве забележувам, да. Честопати дланка, рака изработувате. Да, ова е декоративно се користи. Ево, пример, ова не е ора во дрво, али сепак е добро изработено. Каде ги изложувате овие ваши изработки? Дали на Facebook. На, така? На Facebook страниците. Учествувале на етно сајми. Претежно, значи работам по порачки. Доколку некој ми ги порачат, значи ова од две недели до месец дена, може и повеќе, значи во зависност што ќе е порачано, ако е многу поголема е многу повеќе денови. И колку ќе биде подлабока, значи имати плитки резби, имати длабоки резби. Ова е пример една од најдлабоките резби, ова се вика 5 см резба. Внатре, внатре. Мене најмногу ме исполнуваат длабоките резби. Ко што гледате, значи сиве се скоро целосни. Так, а што најмногу бараат луѓето да изработуваат? Икони. Значи, сепак иконите сепак икони. На прво место. Имат и едни трофеи и такви, значи, се порачуваат. Тие се користат за некои препарирани работи, пример, шоклават, глао, делен. Пример, глао, дива свиња, значи, такви имат што барат, али претежно се барат иконите. Сепак така. На прво место се иконите. Дали може би имате некој свој изложбен салон или размислувате во иднина? Да, како значи, да имате некој катче каде што така, ќе можете да... Така, значи, да, за во иднина тоа го размислувам, да си направам своја галерија. Каде ќе биде? Ресен. Во Ресен или Преспа? Ресен, не, значи јас сум од Ресен. Така, значи сепак ќе биде таму, без разлика во што во летниот период така. Сепак најмногу туристите одат во Преспа, меѓутоа мора да поминеме сите и покрај вас. Од кај мене ќе мора да поминете? Ето така. Јас живеам во центар. Мене ми е посебно мило што имавме можност еве да се запознаеме со еден од вештите ракотворци од вашиот крај и во име на целата екипа на вистина ви благодарам што имавме можност еве тука да ги видиме изложени на нашата маса во нашава емисија овие прекрасни изработки и секако да ви посакам уште долги години вака убаво и вредно Фала, да работите. Фала многу и ви благодарам што ме поканавте уште на оваа убава емисија. Фала на вас.
Задоволство ми е денеска премиерно во везилка да ви представам едно ново име на македонската фолк сцена кое ветува. Тоа е младата, талентирана и шармантна Бранка Соколовска. Здраво, Бранка. Здраво. Благодарам на вашата покана. Потврдано на што го реков е твоето неодамнашно учество на фолк фестивалот, да. Од каде што доаѓаш и со дебитантска награда. Така, да, се здобив со најдобар дебитант. Браво. Миле Брзанов. Па и тоа е успех. Како не, како за мене преголем. Да. Бранка, за гледачите кои не знаат, ти си долго време во музиката. Да. Но во последно време се активираш и со собствени песни. Так. И настапи на телевизија, еве и на фестивал. Така. Дали планираш да продолжиш во тоа темпо? Како не, и понатаму со поголем... Со нови песни? Нови песни, да. И со поголем залет? Поголем залет. Ние од везилка те пожелуваме успех во тоа. Ви благодарам. Кажи ми, освен што пееш секаква музика, нели, настапуваш често по локалите, да. Често запевуваш и македонска народна. Така? Точно. Без тоа не се може. Не се може. Така. И не треба да се може. За денеска, што подготви за нашите гледачи? За денеска ќе испееме Твоите очилено море. Стара убава македонска песна. Стара убава македонска брза песничка. Бранка Соколовска. Повели. Yeah.
Преспа е лулка на македонската иконографија и карактеристичен регион во кој се создале дела од највисок уметнички дострел во своето време, кои ја збогатуваат не само македонската, туку и светската ризница на уметноста и културата. Во Преспа постојат 95 цркви и манастирски комплекси. На ова тло и ден денес обстојуваат повеќе сакрални објекти од периодот на 11. до 17. век. Ние ја посетивме манастирската црква Свети Ѓорги од Курбиново, која датира од 12. век. Црквата се издига на 3 километри над селото на падините на Баба планина. Низината локација нуди прекрасна гледка на волшебното и речиси секогаш спокојно Преспанско езеро. А спокојно е и целото обкружување. Овој спокој го прекинуваат само работите кои моментално се вршат околу обновувањето на црквата, кои треба повторно да му го вратат стариот сјај на ова духовно светилиште. Црквата е изградена во 1191 година, што се гледа од надписот над олтарот за време на владењето на Исак II Ангел. Црквата Свети Ѓорги е еднокорабна градба со полукружна апсида. Градбата е долга 17 метри и широка 7 метри. Има два влеза и изградена е главно од камен и помалку тула. Ктиторот и семејството не се познати, но се предпоставува дека тие припаѓаат на световната побожна аристократија. Црквата се одликува со специфичен начин на обработка на фасадите. Денес видлив само во долните делови на западниот и јужниот зид. По изведбата на зидовите било изведено малтерисување и боење на фасадите со цел да се постигне побогат изглед. Ваквиот начин на обработка е пристигнат преку византиската градителска традиција. Црквата Свети Ѓорги, свето место во ризницата на светските вредности, го обезбедува со сочуваниот фреско живопис. Фреско живописот од 12. век е сочуван скоро во целост. Живописувањето на црквата започнало 25 април 1191 година. Фреските се едни од најубавите, најоригиналните и во целост најдобро сочувани фрески што тој период допират до нас. На источниот зид се насликани Пресвета Богородица со Архангелот Гаврил. Сегмент од фреската на Свети Архангел Гаврил, познат како Ангелот од Курбиново, од ова црква се наоѓа на позадината на банкнотата од 50 македонски денари. Денес црквата Свети Ѓорги е споменик на културата, заштитен од државата. Иконите, фреските на Свети Ѓорги во Курбиново, како и архитектонските облици, делата на применетата уметност од манастирот Света Богородица во Сливница, влегуваат во антологијата на значајните остварувања на тоа време. Во тие дела се разпознаваат оригиналните карактеристики и белези сврзани за македонската културна традиција во Преспа. Тоа е доказ за културниот континуитет на традицијата на македонците од најстарите времења до денес. Yeah.
твои убови, сите момци девени, тебе те спомнува. Драги мои, со нетрпение го очекував овој ден кога ќе дојдам во Царев двор за да видам нешто толку многу што се зборува во нашава земја, а и една голема радозналост од моја страна, значи да разберам што е тоа духот на Преспа или Spirit of Prespa. И затоа е тука нашата домакинка Летка, која што за везелка ги отвори ширум своите порти. Здрава, Летка! Добро те најдов! Како сте? Ох, како можеме да бидеме во овој твој рај! Значи, се што... И то, ово е првиот впечаток. Значи, се што зборувале, така било. Да, многу сакам да ме прошеташ низ твојот вилает. Ајде, одиме. Прошетавме, видов 300 чудеси. Летка, кажи ни што е Spirit of Prespa, духот на Преспа? Spirit of Prespa или духот на Преспа, тоа е еден големо воштарник, 4,5 хектари. И има засадено од сите овошки, 90% се јаболка, имаме цреши, лешници, сливи и сите врсти на овоше. Како дојдовте до идеја да го создадете Spirit of Prespa? На керките беше идејата, пошто сме сами трите и решивме на женски начин да ја водиме фармата. Значи, ова е женска фарма? Да, да, да. Женски Браво. Начин. А гледате ли што можат жените? Чуда! Ние заработуваме
од што дочекуваме гости, правиме джемови, сокови, ликери, традиционална храна. И ја презентираме Преспа со традицијата и ние заработуваме. Дали претежно доаѓаат гости од Македонија, од Балканот или доаѓаат странци? Ни доаѓаат гости од секаде. Сега ќе имаме настан за бирба на цреши, потоа за бирба на сливи, па за јаболка. Па кога ќе дојдат гостите, концептот не е еден ден да се почувствуваат фармери. Супер. Да. Значи сами си берат јаболки, цреши. Да, од кој овоше што има, да, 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 и чај имаме. Сами берат. Сами си собираат и си го понесуваат сони. А сега имавме гости од Америка, што заедно тие праја штрудлата со јаболка, на пример. Леле, браво, да. Браво, супер. Таков ни беше концептот. Секако. Си знаја да цреши додека летка ме шеташе по вилајтот. Дури имати јаготки, да. Имаше и боровница што имаше. Да, рибизли, капини, сите овоќа ги имаме. Од сите тие овоќа сезонски како што доаѓаат, правиме сокови и ги дочекуваме гостите со природен сок. Но и изненада дојдовме, а сепак имаш многу убави бомбици од јаболко. Да. Морам да ги пробам. Морате да ги пробам. Ова е по најстариот рецепт. Ресенски рецепт. Ресенски рецепт. Така? Со јаболко. Овие ми беа последните 10 јаболка што ги имав. И за да ги искористам, ете така се трефни со снимањево. Леткова не е нормално колку е убава. Да, многу е вкусна. Леле, колку да. Е вкусна. Што има во... Ништо. Јаболка, значи рендани, се пржат многу со шекер. До густина да добиеш кога ќе нацрпиш од пржените јаболка, да ја превртиш од наопаку лажицата и јаболката да седат залепени. Ние ќе си го доправиме нашиот муабет во студиото на Алфа Телевизија. Ви благодарам. Те покануваме да ни бидеш наша гостинка, затоа што има многу муабет во тебе и посебно во вашиот крај, но и да дознаат сите гледачи од целиот свет, дека ние го имаме духот на Преспа, да. Токму на едно место, што си ја негуваш традицијата, да. А во едно... И одгледувам јаболка. Значи, јаболка. 90% од жителите во Преспа се занимаваме со јаболко производство. Браво. Истото го правиме. И затоа сте вака убави, свежи, затоа што се сте на јаболки. Ајде, на здравје, да сме здрави, живи се гледаме во Везелка во Алфа Телевизија. Ви благодарам, ви благодарам. На вистина останувате без див и без бор. Исто како и јас, кога влегов во домот, во дворот и на вилаетот кај нашата драга Летка. И тука е всушност настанот и действието на Spirit of Преспа или Духот на Преспа. Секоја чест, Летка! Добре ни дојде во Везелка. Ти не си обична жена, ти си жена змеј, оган и пламен, толкав имот. Толка фимот, јаболки, сливи, тикви, јагоди, черешни, значи, чај. Чај, нема што нема. Сето тоа да се одгледува, да се произведува. Колку бара љубов, колку бара трпение. Ти сето тоа со голема гордост не го покажа. И навистина... Се гордеам на тоа што го имам. Честитки, Летка, честитки. Благодара. А како изгледа еден ден да се помине на Spirit of Преспа и Духот на Преспа. Како си започнувате, значи, од сабајле до навечер? Што организирате, што правите, се што се случува кај вас? Ние не сме, немаме најубав насад во Преспа, ама сме еден и единствен отворен насад со јаболка во воштарник, што може да дојдат гости, да посетат и еден ден да се почувствуваат како фармер. А бонус за сето тоа, моја што ќе си соберат
од зрелите плодови во моментот што ги имаме на нашата фарма. Браво, колку сте со широко срце и душа, значи, Алалдавје, како ме прими кај тебе дома? Како рече прво, ајде Адриана поедно да си направиме, тоа е за добре дојде. Да, и ти ми донесе, значи за сите гости што ќе појдат на Спиритов Преспа, прво ќе ги пречека една домашна јаболкова ракија. Јаболкова ракија, да. Се е таму од јаболко, да. Се е таму од јаболко. Или ликер, ако сакате и ликер. И ликерче имаме, да, од млади оревчиња. Млади оревчиња. Значи токму се е домашно. И се разбира, прво ќе ве пречекаат со утринско кафе за сите гости што ќе дојдат. Значи, си ги пречекувате, имате организирани, да, групи, да, така, си ги пречекувате. Концептот, кажав, така, на начинот на работење ни е да дојдат гостите. Три пакети имаме. Првиот пакет ни е за добре дојде кафе, ракија, колаче од јаболка или некој овошје што е во тој... Во таа сезона преовладува. Имавме среќа од последните 10 јаболки, да, останати точно, да ни направи бомбици кои што се прават само од јаболка. И ништо друго, се пржат, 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 и кога ќе црпнете со лажичката, кога ќе завртите, да не ако паѓа, не паѓа, јаболкото, бомбицата е готова. Точно. Ти кажувај ни, сега им правите и вакви колачиња праски. Да. Ајде, девојчиња, земете си. Зависи од моментот, од сезонското, зрелост сезонско овошје. Така, према. Исто така и соковите ги спремаме од наше овошје, свежи. Така. Тој ден направени. На овоштарникот имаме 90% јаболка, јаболкови дрве, а другите 10% ги имаме сливи, цреши, така, лешници и сите можни овошје. Откако ќе го испиете кафето. Да. Значи, се послужува топло домашно лепче кој што Летка ни, да, го донесе. И што е ова другото? Тоа е млечник со домашни јајца, пошто имаме и домашни јајца. Така млечник. Да, така. Значи, таму ќе ве пресретне и едно убаво залче на млечникот. Да. Или гјомлези, или петулици, зависи како сме договорени со гостите. Што сакаат да пробаат. Значи, се е традиционално. Да, се е традиционално. Тој не е вториот пакет. Значи, така, првиот пакет за добре дојде ни е ова и си одат гостите, му даваме тоте турби и собираат овошје и си го понесуваат дома. А вториот пакет, како што кажав, е со некој специјалитет од Преспа. Дали ке е гемлези, дали ке е млечник или петулици или било што. И аршлама правиме, да. А, трети... Што е аршлама, да им кажеме на гледачите? Да, аршлама е варено тесто. Варено мислам, тесто? Да, топла вода, шекер, сол и масло. Се додава брашно и то се вари. Се вари? Се вари и... од шпоретот и се меси. И тога се меси? Па се прават топчиња и се сучат кури. Аха. И после на кората се сучи колку што е тавчето. Се става одгоре тарана. Тарана? Да. Ау, па после друга кора, па пак тарана. Колку интересен специјалитет. А тоа е мајалник. На маја од наут. Ова, да, е лепче од наут. Да. Е, па како нема сите странци да се воодушеват на ваков македонски традиционален специјалитет лепче од наут? Па ова колку убаво одговара со сладкото, кој што исто така вие си го правите. Да, да, да. Затоа што во вашиот овоштарник имаме и сливи. И све имаме, значи... и капини имаме, и малинки јагоди, и оце правиме джемчиња. На... Значи, кога ќе му заврши ручекот, имаме фарм шо, продавница, каде што сами си плетиме вака некои сувенирчиња си купуваат. Овие чашички ги продаваме, чај имаме. И чајче кој си направите. Да, и джемови Ево правиме. Ево го преубавио чај. Да. Значи, кој што видовте вие во прилогот, како влеговме таму и сите си набравме чај за дома. Да. Значи, ова е култивираниот чај. Култивираниот чај, произве... да. Пошто е загрозен вид. Леле, како мириса. Загрозен вид на галичица. И затоа сега со проект го култивираме долу на земја за... Да прави, затоа што правилно не се берит на планина, а на земја нормално правилно ќе се собират. Браво. И ќе си траат корен. Браво, лепчето е фантастично.
мармаладот исто така. Значи, да. Се од... От... Да, правиме мармалади со шекер и без шекер. И без шекер? Да, без шекер. Да? Затоа што вошето доволно содржи шекер. И може и без шекер комотно да се прави. За љубителите што не сакаат да... Со шекер, пошто да. Вие сте многу да. Голем производител на јаболка, да. Кажете ми што се правите од јаболкото? Сем што имавме среќа пошто веќе нели да. Останатите јаболчиња што остана, сега ќе дојдат веќе нови. Да. Што се правите од јаболка? Работиме со туристички агенции што на своите туристи му нудат едно поинакво искуство да доживеат на фарма, да соберат сами јаболка. Еден дел така го работиме, прават исто и тим билдинг фирми. А тие што ги собираат јаболката ги донираме. Браво, значи да, учествувате во хуманитарни. Обавезно, секоја година, да, браво. Да. Во банка за храна, во Битола, во домот за дечина доенчиња, мислам дека се викаше во Битола. За време на короната исто донировме на инфективната болница во Скопје, донесовме јаболка, друштвените. Браво, секоја чест, значи потврдувате дека вие сте луѓе со големо срце и душа. Што правите се од јаболките, специјалитети? Од јаболките, специјалитети за дома и за гостите. Правиме штрудла со јаболка, јаболкови топчиња, кекс со јаболка, сушиме јаболка, исто така, тоа ќе ни беше производ. Малце го имавме подзаборавено, сега го почвиме пак наново оваа сезона и со сушени јаболка. И ова кошница здравје. Со здравје. Е, токму кошница така, здравје. Имаме сливи джанки, знаеш дека од овие сливи, не знам дали вие во Преспа правите клин чорба од овие зелени сливи. Баба ми правеше, да. Правеше, со сливи и коприва. И коприва. И урис, мислам дека беше. Не, не? О, коприва, джанки, сливи, кромити лук и црвен пипер. И вода ке зоврие и се викало клин чорба. Значи така правеле на аргатите. Чорба со сливи викавме. Е, овие јагодки јас си ги берев кај тебе. Да. Земете си дечиња. Ова е вистинско здравје. И привилегија во денешно време да јадете ова непрскано, здраво, чисто, свежо, да пробам и ова слива. И да ти кажам, овие сливи ки си ги зеам, има да правам клин чорба. Важи, договорено. И секако, кога ќе дојдам следниот пат кај вас, ќе направиме штрудла со јаболки, да. И ќе направиме други специјалитети. Да. Секако правите има сладко, да. Сладко, джем, сок. Джем правите. И сок. Да. Джем и сок. И сок од друго правите од сливи. Од... Капини, шипки, шипинки. Шипинки, с... така. Да. Од рибизли, од малинки, од јагоди, од све. Сите овошја ги имаме. Сите овошја ги прекрасно, имаме. Прекрасно, прекрасно. И знаете, на крајот на денот да се соберете со комшивките. Точно. И да си правите пауза, така? Да, да, кафе муабет. Кафе попладневното кафе го пиеме со комшивките заедно. Оговарате ли свекрви, снаја и сега... Јас пошто не можам да сум свекрва, само баба сум. И затоа удрина. Добро, ти зетовците, зетовците. Важно помагаат цело семејство во работата. Се организира многу секерките креативни, имаат убави идеи, желби и замисли, а јас му ги исполнувам. Браво, браво. Е, па ние убаво си го испивме. И му благодарам на нивната подршка. Браво, поздрав до твоите керки, ние ќе си го испиеме кафето, после везелки ќе си гледаме на кафе. Така ли? Чекајте ме во Царев двор да правиме специјалитети од јаболка. Договорено. Договорено. Повелете. Слушам кај шума шумите буките, слушам кај шума шумите буките, слушам кај шума шумите, плача за мој водата капитано, слушам кај шума шумите, плача за мој водата капитано.
Душино, верна Душино, Душино. Душино, верна Душино, Душино. Погани село Варбите, со коњи да не тропате, аман тропате. Со коњи да не тропате, со пушки да не фрлате. Тоа присуство и учество во денешната везелка ние разубавуваат членовите на културно-уметничкото друштво Таше Милошевски од Ресен, кои оваа година одбележаа еден навистина импозантен јубилеј, 77 години од постоењето. За историјата и за активностите на ова друштво разговараме со најстариот член Васко Андреевски. Добро не дојдете, Васко. Добро ви најдов. Честитки за овој навистина импресивен јубилеј, 77 години обстојува ова убава дружина. Кажете ли нешто повеќе за сите овие години? Што би издвоиле? Па, како единствено друштво во општината кое се бави со култура и уметност, ние сме моментално сами и први, единствени во општината, и земаме учество не цела Европа и пошироко. Вие работевте со повеќе генерации. Јас сум од 13 години во мое во ова друштво, па веќе 49 години сум скоро активен. И работите заедно со работам со овие мали дечиња и уживам кога сум со нив. Па и ве подмладуваат? Па ме подмладуваат, секако ме подмладуваат. Колку членови моментално? Па моментално имаме 187 членови. Со кризава имавме повеќе, со короната малу. Но и тоа е голема бројка? И таа е бројка голема, имаме за мала средина. 4-5 групи, од Цицибани до сеньори и така. Верувам дека имате во сите овие изминати 7 и повеќе децении, речи се 8 децени и многу настапи во Македонија. Па многу настапи, безброј турнеи, посебно бившата Југославија и
Низ Европа. Низ Европа. Нема од каде не сме биле. Шпанија, Португалија, Германија, Норвешка, Шведска, Данска. Се уште се работи со истиот интензитет? Па, и елан? Сега малце и повеќе работи. Да. Браво. Неудамно имавте еден концерт. Па сега значен. Го одржав на годишниот концерт. Взе да учество сите члена. Од најмали до најголеми. Јас слушнав дека салата во Ресен била преполна. Па преполна. Доста, доста посета имаме ние на нашите концерти. Па и ово друштво заслужува такво внимание? Па мислам дека треба и уште повеќе од општините да не подражува. Ја Преспа на секаде? Па секако, ние настапуваме во општината секаде на сите манифестации. Што е оно од фолклора што најмногу се негува во друштво? Од фолклорот имаме наши изворни ора, од цела Македонија играме ора. Како и годинава, ова вечер, ова ден, играме кореографи, што не се од Преспа, али со помош на нашите пријатели од танец, раководители, што ни помагаат со нивна соработка, настапуваме и ги презентираме и нивните кореографи. Од каде е ова интересна носија? Ова носија е од Овчеполе. Овчеполскиот крај? Да. Веројатно подготвивте и некоја таква? Па да, ја подготвив кореографијата Роненка, сценска кореографија на господинот Лјупчо Манески. Да. Првенец во танец, па добро соработуваме со ним. Многу му благодариме за соработката. Сакам и сега да го поздравам. Честитки да продолжи таа соработка. Да. А што беше она првата игра што ја видов? Првата игра Мегдан. Таа е кореографија на Симеон Чулиц. И ајде сега да ги израдуваме уште еднаш со сега ќе настапа со кореографијата Роненка. Да ја видиме и Роненка. Thank you.
игра и песни прошитавме низ преспанскиот крај, каде што урамено со околните планини, прекрасното Приспанско езеро ги дочекува срдечно и ги испраќа сите посетители, нудејќи безброј убавини. Затоа, с првиот следен викенд прошетајте токму во убавата Приспа и уживајте во сите благодети кои што ги нуди езерото. Токму така, карванот Везилка денеска ве поведе низ преубавата Преспа, драги наши. Се надевам дека успеавме да ви доловиме барем дел од огромното природно и културно богатство на овој наш македонски бисер. И додека преспанци, како и сите ние, впрочем, очекуваат и се надеваат да се врати водата во езерото, а и ги очекуваат многобројните иселеници од целиот свет летово, па и да им запеат туше, таше, живе и пеце, нам ни останува на нашите драги гости преспанци да им пожеламе среќен пат, а на вас, драги наши, пријатно попладне и да се видиме повторно наредната недела. Довидување. Магијата наречена Преспа, духот на Преспа, е тоа што ни инспирираше сите нас и за секогаш. Затоа, драги мои, останете со нас во Везилка и следната недела во истиот термин. Три години болен лежам, ама на мама.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова